резултати, но во секој случај она што и ФИФА го брои на крајот на краиштата се победите и поразите, па оттука Данска во моментов на 23-та позиција на ФИФА ранг листата. Еве одлично, сега нов продор и прекрасен удар за 2 Ибраими. 0, Ибраими. Влегува во историјата на македонската репрезентација, тој е првиот фудбалер што постигнува четири гола на едно по друго четири натпревари. Браво! Македонија води со 2 спрема 0. Ибраими потврдува само дека е во Успеа да се приближат со 2 спрема 1. Изненадени на почетокот нашите репрезентативци, не би требало, треба да останат во игра мирни, смирени. Ибраими сега од голема далечина. Добар удар и 3 спрема 1. Каков гол на Агим Ибраими. Го фати на спиење Самир Хандановиќ. Ovo je bio prekršaj Pandeva, nije se oglasio danski sudac i evo sada Ibrahimija, Ibrahimi i vodi Makedonija 1:0, 16. minuta, 1:0 za Makedoniju. Srna dolazi tu sada prosvjedovati kod danskog suca, međutim, ništa to neće pomoći Makedonija. Јелини дава знак. Ибраими, 2 спрема 1. Македонија води со 2 спрема 1. Македонија води со 2:1. Гол на 27 минута од второто полувреме. И уште еднаш, Македонија води со 1 спрема 0 во 83-та минута. E, deschide Macedonia scorul. Nu e o veste deloc bună pentru noi. Șicov, cel care până acum nu a făcut practic nimic, reușește deschiderea scorului în minutul 28. Este 1:0 pentru Macedonia. Ибраими ќе центрира. Добар центар, еве шанса, 1:0. Јаковиќ. 2:0, Јаковиќ. Еве, некои работи, Југослав, се насетуваат буквално. Обично дебитантите постигнуваат голови во Удар во живиот зид, меѓутоа таму е Тричковски, 1:0! Гол, гол, гол! Македонија води. Невнимателни во одбраната на Велс, меѓутоа присебен таму Тричковски, убаво ја прифати оваа топка. Подавать, там никого в штрафной не было. По центру развивается атака, удар и 1:0 на 9-й минуте. Первый момент в матче. И заканчивается он для сборной Беларуси очень неприятно. Да, расчистуваат црногорците, но Тричковски повторно ја враќа топката таму за Ибраими, ќе има нов обид веројатно да се центрира, оди Ибраими на шут, да видиме. Ево се! Ванче Шиков.